ponudíme nešto novo preko projekti, preko infrastruktura, preko novi rešenja. I zatoa našata programa za lokalnite izbori ги опфаќа сите барања и потреби на граѓаните на Република Македонија. Таа се заснова на 4 столба, на кои што секој од столбовите е важен за да успеат општините. Ако успеат општините, тоа значи дека имаме успешна Република Македонија. Затоа се обврзуваме во Македонија, во секоја општина, да градиме по план. Таму каде што е потребно да правиме водоводни мрежи, таму каде што е потребно да изградиме канализации, таму каде што е потребно да градиме детски градинки, да реновираме училишта, едноставно да ствараме услови за живот во Република Македонија. Мораме да направиме се да ги вратиме парите назад кај граѓаните на Република Македонија, за да имаме побогати семејства. Ако имаме побогати семејства, ќе имаме побогати и силни општини. А богати и силни општини ја прават силна Република Македонија, таква каква што ни е потребна за нашите деца и за идните генерации. Најважно од се е и најважен дел на нашите принципи и програма е да имаме здрава и чиста вода за пиење. Да имаме здрава и чиста животна средина. И затоа како влада ќе го поддржиме градоначалникот во напорите да не дозволи да има рудници и да се уништува животната средина. Да помогнеме на 15 октомври заокружувајќи го бројот 19. Зоран да стане градоначалник и од тука да трнат промените во Македонија. Да го заокружиме бројот 19 и да обезбедиме најмалку 10 советници во Советна општина во силово од Социјалдемократскиот сојуз. И со тоа заедно и во партнерство со владата да го вратиме животот во Босилово за сите. Да го вратиме животот во Македонија. Да живее општина Босилово и да живее Република Македонија. Да сте живи и здрави!